Les critères ne sont pas politiques. Kriteriumite nese politiske, nese religiozne. Не се работи за некаков морал, според која треба да има добри и лоши филмови и лошите филмови треба да ви бидат забранети на децата. Тоа е логика на заштита на децата. Вашите деца, моите деца, не треба да бидат изложени на филмови кои може би ги травматизираат. Зошто да ги травматизираат? Затоа што се многу насилни, затоа што изложуваат на сексуалноста, на она што е најголо и најживо. Денес, класификацијата зависи од една земја до друга. Во Соединетите Американски држави, во Франција, во Германија. Сметам дека тој систем не постои во Северна Македонија. Меѓутоа, пледира по прилог на една европска хармонизација кој може би ќе биде применета во Северна Македонија, денот кога Северна Македонија ќе стане земја членка на Европската Унија. Доколку се има предвид дека новите генерации имаат сосема поинакви критериуми за она што е интересно, а сепак треба се почитуваат ваквите, да речем, категоризации, кое е компромисното решение, кое што нема да им наштети ниту на децата, ниту пак, да кажеме, на медиумите или на киносали. Станеки во Франција, како и во други земји, постои една комисија која е составена од лекари, од психијатри, филмски специјалисти, дистрибутери, кои ги представуваат режисерите, дистрибутерите, продуцентите, и чие председателство е дадено и му е доверено на еден студија, како што сум јас, за кој што се смета дека ќе бидам мудар во моите одлуки.